Со положување цвеќе на спомен плочата, промоција на теракотна статуа со ликот на идната светица, како и со соопштување на добитниците на традиционалните одличија за хуманост, Граѓанската асоцијација Скопјанка Мајка Тереза го одбележа Денот на раѓањето на Мајка Тереза. Денеска е голем ден, убав ден, ден на раѓањето на Мајка Тереза, на Гонџа Бојаџију, која пред 101 година се роди и на овој свет дојде токму на ова место во родниот град Скопје, крај Вардар. Овде во непосредна близина била нејзината родна куќа. Овде живееше 18 години, го заврши основното и средното образование, а 1928 година замина за далечната Индија, по патиштата Божји да им служи на луѓето, на оние кои се молат за Господ, за здравје, за боголјубие, за хуманост, за солидарност. Статуетки Мајка Тереза ќе им бидат врачени на Дејан Зафиров, на државниот правобранител Оливера Китановска, на уметниците Драган Мијалковски и Димитар Мице Димитров, Бени Шакири и Валентина Георгиевска, како и на специјалното училиште Иднина. Посланија за хуманост за 2011 година ќе добијат Институтот за социјална работа Мајка Тереза на Филозофскиот факултет при УКИМ, народниот омбудсман Иџет Мемети и кардиологот Антонио Георгиевски. Од страна на Валентина Георгиевска беше прочитана молитвата на Мајка Тереза.